Да, убаво видовте. На наше огромно задоволство, побдивата Јелена Карлеуша одлучи после долг период да излезе пред македонската публика и да предизвика реална инсомнија кај сите присутни кои ги следеа двата настапи викендов. Директно од Неготино, ексклузивата ја имавме ние нормално. Карлеуша кратко, ама слатко, одговори на неколку прашања пред камерата на бекстејдж. За македонската публика изјави. Па, македонска публика е онакво како ја памтим пре многу година кад сам била, весела, има е много и многу воле да пева и да игре, тоа ми е јако драго. Важи за една од најголемите звезди на Балканот, комплетна во секоја смисла на зборот, започнувајќи од музичко поле до перфектна стилска икона на која многумина се огледуваат. Нам ни призна колку е тешко да се издигнеш на толку високо ниво. Па потребно е доста улагања, потребно е многу одрицања, труда. Ја више од 20 година радим на томе и борим се. Години су потребни, години борби. Најави дека албумот кој следи ќе вклучува нешто што досега нејзините фанови не го слушнале од неа, а за фановите ќе каже. Тоа е увек пуно нови ствари. После 4 години колико нисам издала нови албум, ова ќе биде нешто што мои фанови заслужују, затоа што су јако долго чекали. Сада морам да дам све од себе да исполним очекивање. Бекстејдж организираше емотивна средба на најверната обожавателка на JK, сладката Мија. Не ги криеше искрените емоции кои ја обземаа. Мија својот 18-ти роденден го прослави во духот на нејзиниот идол, а тоа дивата јавно го сподели на нејзината Facebook фан страна. Многу сум возбудена, значи. Вака преци да кажам, само жилбите многу се остваруваат. Колку ти значи ваквите фанови? Па прво, јако ми е драго што е фан овако леп, прелепа е. Хвала ти пуно и драго ми е што и овде в Македонија, нисам знала да в Македонија имам фанове, али јаш овако лепе. Хвала ти пуно. И благодарим и на тебе, ти посетувала супер настап и се гледаме. Хвала, видимо се тамо. Ча, ча. Ајмо. А надвор следуваше ова. Овие преубави девојки ја имаа честа одблизу да се запознаат со нивниот животен идол. Следуваа милион преградки, селфија и поклони, што би рекла Јеца. Тоа е да, борбена екипа, 2-0-1-2, криминал. Борбене фелне, брате, борбена машина. Испод седиш на хеклер у гепеку количина. Криминал, стиже борбена екипа. Наш конво испред клуба е дух свечив до джипа. Шампанјат се сипа, праве се сурове паре. У сваком клубу нас чека, увек главни се паре. Улични крими манири, на грудима су панцири. Прозор спуштен толико, само цели. Со мало оправдано за доцнување, нашата екипа заедно со екипата на JK конечно пристигна на местото кое беше резервирано за досега невиденото шоу кое следуваше. Thank you.
На местото на епицентарот, сладката мала која живи од скандала, направи вистински бум. Публиката реагираше вака. Се бараше и ваков. Се најде. Јака ти душа, момче македонче. Мегат звезда на мега ниво. Неслучајно ѝ е даден епитетот дива. Уште еднаш покажа и докажа како треба да изгледа една музичка звезда од светски калибар, ама со балканска кариера. Да, баш е добро бити јеца. Вива ла дива!